Милан Илиевски, капитенот на Вардар, во пресет на неделното дерби со Металург, по одличниот триумф над Шкендија, сега ве очекува нов неизвесен дуел во првенството. Па добро, по долгата низа без победа на припремниот период и големиот притисок што го сеќавме играчите, стручниот штаб и сите заедно во клубот, овој натпревар со Шкендија и победата, високата победа ни ја врати само до вербата. Се знае што значи победа во такво дерби со Шкендија толку висока. Подигната само доверба, идеме понатаму на наредниот натпревар, повторно дерби со Металург, на кој што се знае што следува, повторно повторување на добрата игра и се надеваме на нова победа. Се очекува неизвесен натпревар. Што мислите дека ќе го реши овој дуел? Екипата на Металург има одлична екипа, составена од доста искусни играчи и некои доста млади играчи. Првиот натпревар на градскиот стадион покажа дека се тврд противник и дека имаат квалитет. Идеме на нивниот терен, сакаме да ја повториме играта со Шкендија, да стигнеме до победата, да се доближиме поблиску до шампионската титула. Треба одбраната да биде цврста и во меѓувреме да се постигне некој погода. Па не верувам дека го знаеме каков е теренот во автокоманда, не верувам дека има кој знае колку каква игра, простор за игра. Најбитно е добро да задржиме во одбраната и со брзи контранапади да нападнеме кон голот и да ги искористиме шансите. Ако дадеме од првата или втората шанса гол, мислам дека ќе биде многу полесно понатаму. Фала многу.